Евангелие според Марко, глава 1. Почеток на Евангелието за Исуса Христа, Божиот Син. Како што е пишано кај пророците, ете јас го испраќам својот гласник пред твоето лице, кој ќе го приготви твојот пат, гласот на оној кој вика во пустината. Пригответе го патот на Господа, израмнете му ги патеките. Се јави Јован, крштавајќи во пустината и проповедајќи покајно крштевање за проштавање на гревовите. И излегуваше при него целата јудејска страна и сите ерусалимци. И тој ги крштаваше во реката Јордан, при што тие ги исповедуваа своите гревови. А Јован беше облечен во облека од камелски влакна и имаше кожен појас околу својата половина. И јадеше скакулци и див мед. И проповедаше велејки, по мене иде посилено од мене, пред кого не сум достоен да се наведнам и да му ги одврзам ремењата на неговите обувки. Јас ве крсти во вода, а тој ќе ве крсти во Светиот Дух. И во тоа време, Исус дојде од Назарет во Галилеја, и Јован го крсти во Јордан. И веднаш, додека излегуваше од водата, виде како се отворија небесата и духот како слегува над него, како гулаб. И се чу глас од небото, ти си мојот возлюбен син, во кого ми е милината. Веднаш потоа духот го одведе во пустината. И беше во пустината 40 дни, искушуван од сатаната. И беше меѓу зверови, и ангели му служеа. А откако Јован беше предаден, Исус дојде во Галилеја, проповедајќи го Божиото Евангелие, и зборуваше, времето се исполни и наближи Божиото Царство, покајте се и верувајте во Евангелието. И одејќи покри Галилејското море, ги виде Симона и Андреја, братот Симонов, како фрлаат мрежа во морето, зашто беа рибари. И Исус им рече, врвете по мене, и јас ќе направам да станете рибари на луѓе. И веднаш ги оставија мрежите и тргнаа по него. И кога одмина малку потаму, ги виде Јакова, Зеведеевиот син, и брата му Јована, и нив во кораб, како ги крпат мрежите. И веднаш ги повика, и оставајќи го татка си Зеведеја со најмниците во коработ, тргнаа по него. И дојдоа во Капернаум, и веднаш во саботата влезе во синагогата и поучуваше. И се восхитуваа на неговата наука, зашто ги учеше како оној кој има власт, а не како книжниците. Тогаш во нивната синагога беше човек, опфатен од нечист дух, и извика велејки, ах, што имаме ние со тебе, Исусе Назарејче, дали дојде да не погубиш? Знам кој си ти, Божји светец. И Исус му се закани, молкни и излези од него. И нечистиот дух го стресе, извика со висок глас и излезе од него. И сите се зачудија, така што се прашуваа еден со друг велејки, што е ова, нова наука, полна со сила? Им заповеде и на нечистите духови, и тие му се покоруваат. И веднаш се разнесе глас за него на сите страни, по целата Галилејска околина. И штом излезе од синагогата, дојде во куќата на Симона и Андреја, со Јакова и Јована. А Симоновата тешта лежеше од треска и веднаш му рекоа за неа. Тој пристапи, ја фати за рака и ја подигна, и треската ја остави, па им служеше. А приквечер, позајди сонце, му ги доведоа сите болни и бесни, и целиот град се собра пред вратата, и исцели мнозина, кои страдаа од разни болести, и истера многу бесови, и не им одобри на демоните да зборуваат, зашто го знаеја. А наутро, додека уште беше темно, стана, излезе и отиде во пусто место и таму се молеше. А Симон и оние кои беа со него
поитаа по него, и кога го најдоа му рекоа, сите те бараат, и им одговори, да одиме во соседните села, да проповедам и таму, зашто затоа и излегов, и дојде проповедајќи во нивните синагоги по цела Галилеја, и изгонувајќи ги бесовите, и дојде при него еден лепрозен, молејќи го и коленичејќи му зборуваше, ако сакаш, можеш да ме очистиш. И му се смили, ја протегна раката и го допре, и му рече, сакам, биди чист. И веднаш лепрата отиде од него и стана чист. И предупредувајќи го строго, веднаш го отпушти и му рече, гледај никому ништо да не кажеш. Туку оди, покажи му се на свештеникот и принеси за своето очистување она што заповедал Мојсей, ним за сведоштво. А тој, штом си отиде, почна да разгласува многу и да раскажува за настанот, така што Исус не можеше веќе јавно да влезе во град, туку беше надвор, по пусти места, а доаѓаа кај него од сите страни. Глава 2. И кога по неколку дена пак дојде во Капернаум, се чу дека е во куќа, и се собраа мнозина, така што немаше веќе место пред вратата, и им го проповедаше Словото. И дојдоа при него носејќи фатен, кого го носеа четворица. И како не можеа да го донесат до него, заради народот, го открија покривот над местото каде што беше, и го пробија, и ја спуштија постелата, на која лежеше фатениот. А Исус, кога ја виде нивната вера, му рече на фатениот, синко, ти се опростуваат гревовите. А некој од книжниците седеа таму и размислуваа во своите срца. Што зборува овој вака? Тој хули. Кој може да опростува гревови, освен еден Бог? И Исус веднаш штом созна со својот дух, дека тие размислуваат така во себе, им рече, зошто размислувате така во своите срца? Што е полесно да му се рече на фатениот? Ти се опростуваат гревовите, или да му се рече, стани и земи ја својата постела и оди. Но за да знаете дека човечкиот син има власт да ги опростува гревовите на земјата, му рече на фатениот, тебе ти зборувам, стани, подигни ја својата постела и оди си дома. И стана, веднаш ја подигна постелата и излезе пред сите, така што сите се восхитуваа и го славеа Бога, велејки, такво нешто уште никогаш не видовме. И излезе пак покре морето, и целото множество доаѓаше при него и го поучуваше. И минувајки, го виде Левија Алфеев, како седи во царинарницата, и му рече, врви по мене. И тој стана и тргна по него. И кога прилегна покрај трапезата во неговата куќа, многу цариници и грешници беа покрај трапезата со Исуса и со неговите ученици, зашто ги имаше мнозина и врвеа по него. А кога книжниците и фарисеите го видоа како јаде со грешниците и цариниците, им рекоа на неговите ученици, зошто јаде и пие заедно со цариниците и грешниците? А Исус, кога го чу тоа, им рече, не им треба лекар на здравите, туку на болните. Не дојдов да ги викам праведните, туку грешниците на покаяние. Јовановите ученици и фарисеите постеа. И дојдоа и му рекоа, зошто Јовановите ученици и учениците на фарисеите постат, а твоите ученици не постат? Исус им рече, можат ли сватовите да постат, додека е младоженецот со нив? Додека го имаат со себе младоженецот, не можат да постат, но ќе дојдат дни, кога ќе им го грабнат младоженецот од нив. И тогаш, во тој ден, ќе постат. Никој не пришива крпа од ново сукно врз стара облека, инаку за крпата го кине од неа новото
од старото, и скинатото ќе биде полошо. И никој не налева ново вино во стари мевови, инаку новото вино ќе ги скине мевовите, па ќе пропаднат и виното и мевовите, туку ново вино во нови мевови. А кога во сабота одеше низ посевите, неговите ученици почнаа да прават пат, кинејки класје. И фарисеите му рекоа: «Гледај, зошто го прават во сабота тоа што не е дозволено?» Им рече: «Зар никогаш не сте читале што направи Давид кога беше во неволја и кога огладне тој и оние кои беа со него? Како влезе во Божиот дом во времето на првосвештеникот Авијатар и ги изеде поставените лебови, кои никој не смее да ги јаде, освен свештениците, и им даде на оние кои беа со него, и им рече: „Саботата е воспоставена заради човекот, а не човекот заради саботата. Така, човечкиот син е господар и на саботата.“ Глава 3. И влезе пак во синагогата, а таму имаше човек со исушена рака, и го наблюдуваа дали ќе го излечи во сабота, за да го обвинат. И му рече на човекот кој имаше сува рака: „Застани насреде.“ И им рече: „Дали е дозволено во сабота да се прави добро или зло, да се спаси душа или да се погуби?“ А тие молчеа. Тогаш ги изгледа наоколу со гнев и натажен заради закоравеността на нивните срца, му рече на човекот: „Протегни ја раката.“ И тој ја протегна и стана пак здрава неговата рака. А фарисеите, кога излегоа, веднаш се советуваа со иродовците против него, за да го уништат. А Исус се повлече со своите ученици кон морето. И големо мноштво од Галилеја тргна по него, и од Јудеја, и од Ерусалим, од Идумеја, и од другата страна на Јордан, од околината на Тир и Сидон, големо множество дојде при него, откако чуја што правел. И им рече на своите ученици да му се приготви еден кораб заради народот, за да не го притискаат, бидејќи мнози не излекува, така што навалуваа на него сите кои страдаа, за да го допрат. И нечистите духови, штом ќе го видеа, паѓаа пред него и викаа велејки: „Ти си Божји син.“ И им забрануваше строго да не го разгласуваат. И се искачи на гората и ги повика при себе оние кои ги сакаше, и тие отидоа кај него. И определи 12-мина да бидат со него и да ги праќа да проповедаат и да имаат власт да ги изгонуваат бесовите. И ги определи 12-мина. И на Симона му го даде името Петар, па Јакова Зеведеев и Јована братот Јаковов, на кој го даде името Воанергес, што значи синови на громот, и Андреја, и Филипа, и Вартоломеја, и Матеја, и Тома, и Јакова Алфеев, и Тадеја, и Симона Хананец, и Јуда Искариотски, кој го предаде. И дојде во една куќа, и пак се собра народ, така што не можеа ни леб да јадат. А кога неговите чуја за тоа, излегоа за да го приберат, зашто зборуваа дека не е при себе си. Книжниците пак, кои дојдоа од Ерусалим, зборуваа дека го има Велзевула и дека со помош на демонскиот кнез ги истерува бесовите. И откако ги повика, им зборуваше во параболи: „Како може сатаната да изгонува сатана? Ако едно царство се раздели против себе си, тоа не може да се одржи. Иако дом се раздели против себе си, тој дом не може да обстане. Иако сатаната се кренал против себе си и се разделил, не ќе може да обстане, туку му дошол крајот. Но никој не може да влезе во куќа на силен и да му ја ограби покуќнината, ако први не го врзе силниот, и тогаш да му ја ограби неговата куќа.
Вистина ви велам, дека на човечките синови, ким бидат простени сите гревови и хули, колку и да хулат, но кој похули на Светиот Дух, нема прошка довека, туку го обвинува вечен грев. Зашто рекоа, има нечист дух. И тогаш дојдоа неговата мајка, неговите браќа, и стоики надвор, испратија при него да го повикаат. А околу него седеше народ и му рекоа, ете мајка ти и твоите браќа надвор те бараат. И во одговор им рече, кои се мајка ми и браќа ми? И ги погледна наоколу оние, кои седеа околу него и рече, еве ги мајка ми и браќа ми, зашто кој ја исполнува Божјата волја, тој ми е брат и сестра и мајка. Глава 4. И пак почна да поучува покрај морето, и се собра околу него многу народ, така што влезе во кораб и седеше на морето, а целиот народ беше на копното покрај морето. И ги поучуваше многу со параболи и им рече во својата поука. Слушајте, ете излезе сејач да сее. И кога сееше, едно зрно падна покрај патот и дојдоа птици и го исколваа. Друго падна на каменлива почва, каде немаше многу земја и никна брзо, зашто немаше длабока земја. А кога сонцето изгреа, овена, и бидејќи немаше корен се исуши. И друго падна во трње, и трњето израсна и го загуши, па не донесе плод. А друго падна на добра земја, и донесе плод, кој напредуваше и растеше, и принесе едно 30, и друго 60, а друго 100. И рече, кој има уши да слуша, нека слуша. Ако га остана сам, го прашаа за параболата оние, кои беа околу него со 12 мината. И им рече, вам ви е дадена тајната на Божјото царство, а на оние кои се надвор, се биднува во параболи, загледајки да гледаат и да не видат, и слушајки да слушаат, а да не разбираат, за да не се покајат и да не им биде простено. И им рече, не ја разбирате ли оваа приказна? А како ќе ги разберете сите параболи? Сејачот сее слово. Оние покрај патот, каде се сее словото. Се оние кај кој кога ќе го чујат, веднаш доаѓа сатаната и го грабнува словото посеано во нив. Исто посеани врз каменлива почва. Се оние кои штом го чујат словото, го примаат со радост, но немаат во себе корен, туку се непостојани. И кога ќе дојде неволја или гонење заради словото, веднаш се соблазнуваат. А другите, што се посеани во трње, тоа се оние кои го чуле словото, но светските грижи и измамливоста на богатството и желбите за други работи, кога ќе влезат, го загушуваат словото и останува без плод. А посеаните на добра земја, се оние кои го слушаат словото, го примаат и донесуваат плод, еден 30, и еден 60, и еден 100. И им рече, затоа ли се внесува светилка, за да се стави под вршник или под легло, а не за да се стави на светилникот? Зашто ништо не е скриено, што не ќе биде откриено, или што е направено тајно, а да не излезе на видело? Кој има уши да слуша, нека слуша. И им рече, внимавајте што слушате, со каква мера мерите, со таква ќе ви се мери, и ќе ви се придаде вам кој слушате. Зашто кој има, ќе му се даде, а кој нема, ќе му се одземе и она што го има. И велеше, така Божјото царство е како кога човек ќе фрли семе во земја, и спие, и станува ноќе и дење, а семето никнува и расте, а самиот не знае како. Земјата сама од себе донесува плод, најнапред стебло, после клас, потоа клас полн со зрна. А кога плодот узрее,
веднаш испраќа срб, зашто настанала жетва. И велеше, со што да го споредиме Божјото царство, со каква парабола да го представиме? Тоа е како си на повото зрно, што кога се сее во земјата, е помало од сите семиња на земјата. Но кога е посеано, израснува и станува поголемо од сите зеленчуци и пушта големи гранки, така што небесните птици можат да се гнездат под неговата сенка. Со многу такви параболи им го кажуваше Словото, колку што можеа да слушаат, а без параболи ништо не им говореше, но насамо им објаснуваше се на своите ученици. И вечерта на истиот ден им рече, да преминеме на другата страна. И кога го отпуштија народот, го зедоа Исуса со себе, како што беше во коработ, и други кораби беа со него. И се подигна силна бура, а брановите се префрлуваа во коработ, така што коработ веќе се полнеше, а тој при кормилото спиеше на перница. И го разбудија и му рекоа, «Учителе, зар не ти е грижа што ние загинуваме?» И стана, му се закани на ветрот и му рече на морето, «Стивни, молкни!» И ветерот стивна и настана голема тишина. И им рече, «Зошто се плашите толку, како немате вера?» И ги опфати голем страв и говореа еден на друг, «Кој е овој, што и ветерот и морето му се покоруваат?» Глава 5. И дојдоа на другата страна на морето во Гадаринскиот крај. И кога излезе од коработ, веднаш му дојде во пресред од гробовите човек со нечист дух. Тој живееше во гробовите, никој не можеше веќе ни со окови да го врзе, зашто многупати го ставаа во окови и вериги, но тој ги кинеше веригите и ги кршеше оковите, и никој не можеше да го скроти. И постојано, ноќе и дење, беше во гробовите и поридовите, викајки и удирајки се самиот со камења. И кога го виде Исуса оддалеку, дотрча, падна ничкум пред него, и извика со силен глас, «Што имаш ти со мене, Исусе, Сине на Севишниот Бог? Те заколнувам во Бога, не мачи ме!» Зашто му рече, «Излези од човеков, нечисти душе!» И го праша, «Како ти е името?» И му рече, «Името ми е Легион, зашто сме мнозина!» И го молеа многу да не ги истера од тој крај. А таму поридот пасеше големо стадо свињи. И го замолија сите демони велејки, «Прати не во свињине, да влеземе во нив». И туку така им дозволи, и нечистите духови излегоа, и влегоа во свињите, и стадото, околу 2000, се спушти по стрмнината во морето, и се удавија во морето. А оние кои ги пасеа, побегнаа и разгласија во градот и по селата, и дојдоа да видат што станало. И кога дојдоа при Исуса, и го видоа бесниот, во кого беше легионот, како седи облечен и умен, се уплашија. А оние кои беа виделе, им раскажаа што се случи со бесниот и со свињите, и почнаа да го молат да си отиде од нивниот крај. А кога влегуваше во коработ, оној кој беше фатен од бесовите, му се молеше да биде со него, но не му одобри, туку му рече, «Оди дома при своите и раскажи им што ти направи Господ и како ти се смилува». И отиде и почна да раскажува по десетоградието што му направи Исус и сите се восхитуваа. И кога Исус пак премина со кораб на другата страна, многу народ се собра при него, а тој беше покрај морето. И дојде еден од началниците на синагогата, по име Јаир, и кога го виде, падна пред неговите нозе. И го молеше многу велејки, «Мојата ќерка е на умирање. Дојди и положи ги рацете над неа, за да биде спасена и да живее». И отиде со него, и многу народ одеше по него и го притискаше. И една жена, која страдаше од крвотечение 12 години,
и претрпела многу од мнозина лекари и си го потрошила целиот свој имот, а од тоа немаше никаква полза, туку и стана уште полошо. Откако чу за Исуса, дојде меѓу народот одназад и се допре до неговата облека, зашто си велеше: «Ако се допрам само и до неговата облека, ќе се спасам». И веднаш и прекрати крвотечението, и таа почувствува во телото, дека е излекувана од болеста. А Исус почувствува веднаш во себе, дека сила излезе од него, се сврте среде народот и рече: «Кој се допре до мојата облека?» Неговите ученици пак рекоа: «Гледаш дека народ те притиска и велиш, кој се допре до мене?» И тој гледаше наоколу, за да види кој го направи тоа. А жената, уплашена и растреперена, зашто знаеше што стана со неа, дојде и падна пред него и му ја кажа сета вистина. А тој рече: «Ќерко, твојата вера те спаси. Оди си со мир и биди здрава од својата болест». Додека уште зборуваше, дојдоа од домот на началникот на синагогата и му рекоа: «Ќерка ти умре, зошто го измачуваш уште учителот?» А Исус, кога го чу зборот што го рекоа, му рече на началникот на синагогата: «Не бој се, само верувај». И никому не му дозволи да оди со него, освен на Петра, на Јакова и на Јована, братот Јаковов. И дојдоа во куќата на началникот и виде врева, дека плачеа и пиштеа многу. И кога влезе им рече: «Зошто викате и плачете? Детето не е умрено, туку спие». И му се подсмеваа. А тој ги истера сите надвор, ги зеде, таткото на детето и мајката и оние кои беа со него, и влезе таму каде што беше детето. И кога го фати детето за рака, му рече: «Талита кум», што значи: «Девојче, јас ти велам, стани». И девојчето стана веднаш и одеше, зашто имаше 12 години. И веднаш се зачудија многу. И им заповеда строго, никој да не дознае за тоа, и рече да ѝ дадат да јаде. Глава 6. И отиде оттаму, и дојде во својот роден крај, а неговите ученици одеа по него. А кога дојде саботата, почна да поучува во синагогата, и мнозина кои слушаа се зачудија и рекоа: «Од каде му е ова нему? И каква е мудроста што му е дадена? И какви чудеса прават неговите раце? Не е ли овој дрводелец, синот на Марија, и брат Јаковов, и Јосиин, и Јудин, и Симонов? И не се ли неговите сестри тука меѓу нас?» И се соблазнија во него. А Исус им рече: «Пророк не е без чест, освен во својот роден крај и меѓу своите роднини и во својата куќа». И не можеше таму да направи никакво чудо, освен што исцели малку болни, полагајќи ги рацете врз нив. И се чудеше на нивното неверие, и обиколуваше по околните села и поучуваше, и ги повика 12-мината, почна да ги праќа по двајца и им даде власт над нечистите духови. И им заповеда да не носат ништо за попат, освен еден стап, ни леп, ни торба, ни пари во појасот, туку да се обуени во сандали и да не облекуваат по две облеки. И им рече: «Каде и да влезете во куќа, останете таму, додека не излезете оттаму. А ако не ве примат и не ве послушаат, излезете оттаму и истресете го правот од своите нозе, ним за сведоштво». И излегоа и проповедаа дека луѓето треба да се покајат. И изгонуваа многу демони, и многу болни помазуваа со масло и ги оздравуваа. И царот Ирод чу, зашто неговото име беше прочуено, и зборуваше: «Јован Крстител стана од мртвите», и затоа действуваат силите во него. Други пак велеа дека е Илија, а други велеа дека е пророк или како еден од пророците. Но кога Ирод чу, рече: «Јован, кому јас му ја одсеков главата, тој стана од мртвите». Имено, Ирод испрати и го фати Јована и го врза во темницата,
заради Иродијада, жената на брата му Филипа, бидите се ожени со неа, зашто Јован му велеше на Ирода, не ти е дозволено да ја имаш жената на брата си. А Иродијада беше озлобена на него и сакаше да го убие, но не можеше. Зашто Ирод се плашеше од Јована, знаејќи дека е човек праведен и свет, и го пазеше, и кога го слушаше, се збунуваше многу, но сепак го слушаше со задоволство. И кога дојде погоден ден, кога Ирод на својот роден ден им даде вечера на своите кнезови, на војводите и на галилејските прваци, влезе Иродијадината ќерка и поигра и им угоди на Ирода и на прилегнатите со него. И царот и рече на девојката, побарај од мене што сакаш и ќе ти дадам. И се заколна, што и да побараш од мене, ќе ти дадам, до половина на моето царство. А таа излезе и рече на мајка си, што да побарам? А таа рече, главата на Јована Крстител. И веднаш, откако влезе брзо кај царот, побара велејки, сакам да ми ја дадеш, сега веднаш, на послужавник главата на Јована Крстител. И царот многу се натажи, но заради заклетвата и оние што седеа со него, не сакаше да ја одбие. И царот веднаш испрати стражар и му нареди да ја донесе неговата глава. И тој отиде, му ја отсече главата во темницата и ја донесе неговата глава на послужавник и ја даде на девојката, а девојката ја даде на мајка си. А кога неговите ученици чуја, дојдоа и го зедоа неговото тело и го положија во гроб. И апостолите се собраа при Исуса и го известија за се што направиле и што поучувале. И им рече, дојдете вие сами на пусто место и починете си малку, зашто мнозина доаѓаа и си заминуваа и немаа време ни да јадат. И отидоа со кораб на пусто место насамо, но ги видоа кога заминуваа, и мнозина го познаа и се запатија пеш од сите градови и стигнаа пред нив. А кога излезе од коработ, виде големо множество и се сожали за нив, зашто беа како овци без пастир и почна да ги поучува многу. И бидејќи времето подмина доста, неговите ученици му пристапија и му рекоа, местово е пусто, а веќе е доцна. Распушти ги, за да отидат по околните колиби и села и да си купат нешто да јадат. А тој одговори и рече, дајте им вие да јадат. Му рекоа, да одиме ли да купиме леб за 200 денарии и да им дадеме да јадат. А тој им рече, колку лебови имате, одете и видете. И кога узнаа, рекоа, 5 и 2 риби. И им заповеда да ги наместат сите по групи на зелената трева, и прилегнаа во групи по 150. И ги зеде 5 лебови и 2 риби. Погледна кон небото, благослови и ги раскрши лебовите, па им даваше на учениците да ги ставаат пред нив, и 2 риби им ги раздели на сите. И сите јадеа и се наситија. И кренаа 12 кошници, полни со лебни залаци и од рибите. А оние кои јадеа леб, беа околу 5000 мажи. И веднаш ги натера своите ученици, да влезат во коработ и да отидат порано на другата страна, кон Витсаида, додека тој го распушти народот. И откако се прости од нив, отиде на гората да се помоли. А приквечер, коработ беше среде море, а тој самиот на земјата. И кога ги виде како се мачат веслајки, зашто ветерот им беше спротивен, околу 4-та ноќна стража, дојде до нив, одејки по морето, и сакаше да ги замине. А тие, кога го видоа како оди по морето, помислија дека е привидение и извикаа, зашто сите го видоа и се исплашија. Но тој веднаш им проговори и им рече, «Бидете храбри, јас сум, не бојте се». Тогаш влезе при нив во коработ и ветерот стивна. Тие се зачудија многу во себе, зашто не го разбраа чудото со лебовите, туку срцето им беше закоравено. И кога преминаа,
дојдоа на копно во Генисарет и излегоа. Кога излегоа од коработ, веднаш го познаа, се растрчаа по целата таа околија и почнаа да донесуваат болни на постели, каде што чуја дека е тој. И каде и да влегуваше во села, или во градови, или во селца, на трговиштата ги ставаа болните и го молеа да го допрат, барем до ресите на неговата облека. И сите кои го допреа, беа исцелени. Глава 7. И се собраа околу него фарисеите и некои од книжниците, кои беа дошле од Ерусалим, и видоа дека некои од неговите ученици јадат леб со нечисти, односно неизмиени раце. Зашто фарисеите и сите јудејци, држејќи се до преданијата на старите, не јадат, ако не ги измијат рацете до лактите, и кога ќе се вратат од пазар, не јадат, ако не се измијат. И има уште многу друго, што го примиле да го одржуваат, мијење на чаши, врчви, бакарни садови и столови. И така фарисеите и книжниците го прашаа, зошто твоите ученици не живеат според преданијата на старите, туку јадат леб со неизмиени раце? А тој им рече, добро пророкуваше Исаија за вас лицемерите, како што е напишано, овој народ ме почитува со усните, а нивното срце е далеко од мене. Напразно ме почитуваат, учејки науки, што се човечки повелби. Вие ја оставате Божјата заповед, а го држите човечкото предание. Вие добро ја укинувате, продолжи тој, Божјата заповед, за да го држите вашето предание. Имено, Мојсеј рече, почитувај ги татка си и мајка си, и кој ќе го проколне татка си и мајка си, да биде казнет со смрт. А вие велите, ако некој рече на татка си или на мајка си, она што можам да ти помогнам е ветено, односно жртвен дар. Не го оставате веќе да направи што и да е за својот татко и за својата мајка. И така го укинувате Божјото Слово со своето предание, што вие го воспоставивте и правите многу други работи, слични на ова. Тогаш повторно го повика народот при себе и му рече, слушајте ме сите и разберете. Нема ништо вон човекот, што би можело да го направи нечист, кога ќе влезе во него, туку она што излегува од човекот, тоа го прави нечист. Кој има уши, нека слуша. Веднаш кога се оддалечи од народот, тој влезе во една куќа, неговите ученици го прашаа за смислата на параболата. Тој им рече, така, зари вие не разбирате? Не сваќате ли дека ништо не може да го направи човекот нечист, што влегува однадвор во него? Зашто не влегува во неговото срце, туку во стомакот и оди на одредено место? Така ги прогласи сите јадења за чисти. Исто така им велеше, она што излегува од човекот, тоа го прави нечист, зашто од внатрешноста, од човечкото срце, излегуваат лоши мисли, разни видови блуд, убиства, кражби, лакомства, лукавства, пакости, разузданост, око лукаво, богохулство, гордост, безумство. Сите тие зла излегуваат одвнатре и го прават нечист човекот. Се крена оттаму и отиде во Тирскиот и Сидонскиот крај. Влезе во една куќа и сакаше никој да не го дознае, а не можеше да остане скриен, кога чу за него една жена, чија ќерка беше опфатена од нечист дух. Таа дојде и падна пред неговите нозе. А таа жена беше Елинка, родум сирофеничанка, и го молеше да го истера бесот од ќерка ѝ. А тој рече, остави прво да се наситат децата, зашто не е добро да им се земе лебот на дечињата и да се фрли на кученцата. Таа пак одговори, да, Господи, но и кученцата по трапезата јадат од трошките на децата. И рече, заради тој збор, оди си, бесот излезе од ќерка ти. И се врати дома и го најде детето како лежи на постелата, а бесот излезен. И кога излезе пак од пределите на Тир,
дојде преку Сидон до Галилејското море, среде пределите на Десетоградието, и му доведоа глувонем и го молеа да положи рака на него, и го одведе насамо од градот, ги стави своите прсти во неговите уши, и плукна, и го допре неговиот јазик, погледна кон небото, воздивна, и му рече, Ефата, односно, отвори се. И веднаш му се отворија ушите, и му се разврза врската на неговиот јазик, и зборуваше чисто, и им порача никому да не кажуваат, но колку повеќе им наредуваше тој, толку повеќе тие разгласуваа, и прекумерно се чудеа и велеа, се добро прави, и глувите ги прави да слушаат, и немите да зборуваат. Глава 8. Во тие дни, кога пак се собра големо множество и немаа што да јадат, ги повика своите ученици и им рече, «Жал ми е за народот, зашто веќе три дни се постојано покрај мене и нема што да јадат. Ако ги распуштам гладни по нивните куќи, ќе премалеат по патот, зашто некој од нив се дојде ни оддалеку». И неговите ученици му одговорија, «Откаде може некој да ги насити со лебови тука во пустината?» И ги праша, «Колку лебови имате?» А тие рекоа, «Седум». Тогаш му заповеда на народот да прилегне на земјата, и ги зеде седумте лебови, заблагодари и ги раскрши. И им даваше на своите ученици да ги стават, и тие ги ставија пред множеството. Имаа и малку рипчиња, и кога ги благослови, заповеда да ги стават и нив. И јадеа, и се наситија, и дигнаа седум кошници останати парчиња, а беа околу 4000, и ги распушти. И веднаш влезе во кораб со своите ученици, и дојде во околината на Далманута. И фарисеите излегоа, и почна да се препираат со него, барајки од него знак од небото да го искушаат. А тој воздивна со својот дух и рече, «Зошто ова поколение бара знак? Вистина ви велам, нема да му се даде знак на овој род». И ги остави пак, влезе во коработ и премина на другата страна. И заборавија да земат леб, и имаа само еден леб со себе во коработ. И им заповеда велејки, «Гледајте, чувајте се од фарисејскиот квас и од квасот Иродов». Тие пак размислуваа меѓу себе, бидејќи немаме леб. А Исус кога го разбра тоа, им рече, «Зошто мислите дека немате леб? Уште ли не разбирате и не сваќате? Скаменето ли е вашето срце? Очи имате, а не гледате. Уши имате, а не слушате. И не си спомнувате ли, кога ги раскршив петте лебови на 5000, колку кошници полни со залаци кренавте?» Му рекоа, 12. Кога раскршив 7 лебови на 4000, колку кошници полни со залаци кренавте? Рекоа, 7. И им рече, уште ли не разбирате? И дојдоа во Вицаида, и му доведоа еден слеп, и го молеа да го допре. Тој го фати слепецот за рака, го изведе надвор од селото, и му плукна во очите, ги положи рацете на него, и го праша, гледаш ли нешто? Ги подигна очите и рече, гледам луѓе како одат, ги гледам како дрва. Потоа пак ги положи рацете на неговите очи, и прогледа, и оздраве, и гледаше се јасно. И го испрати во неговиот дом велејки, не влегувај во селото, и никому не раскажувај. И излезе Исус со своите ученици, по селата на Кесарија Филипова, а патем ги прашуваше своите ученици, велејки им, «Што велат луѓето? Кој сум јас?» Тие му рекоа, «Јован Крстител, други велат Илија, а трети, дека си еден од пророците». Но тој ги праша, «А вие за кого ме сметате?» Петар во одговор му рече, «Ти си Христос». Им забрани никому да не зборуваат за него. И почна да ги учи, дека човечкиот син треба да пострада многу и да биде отфрлен од старешините, првосвештениците и книжниците,
дека ќе го убијат и дека по три дни ќе воскресне. И тоа го зборуваше отворено. А Петар го зеде насамо и почна да го укорува. Но тој се заврте и ги погледна своите ученици, го укори Петра и рече: «Оди си од мене, Сатано, зашто ти не мислиш за она што е Божјо, туку за она што е човечко». И го повика народот, заедно со своите ученици, и им рече: «Кој сака да дојде по мене, нека се одрече од себе си, и нека го подигне својот крст, и нека оди по мене. Зашто кој сака да ја спаси својата душа, ќе ја загуби, а кој ќе ја загуби својата душа, заради мене и Евангелието, ќе ја спаси. Зашто што му користи на човекот, ако го добие целиот свет, а на својата душа и на пакости? Зашто што може човекот да даде во замена за својата душа? Зашто кој се срами од мене и од моите зборови во овој прелюбодеен и грешен род, и човечкиот син ќе се срами од него, кога ќе дојде во славата на својот татко со светите ангели?» Глава 9. И им рече: «Вистина ви велам, има некои меѓу овие кои стојат тука, кои нема да вкусат смрт, додека не го видат Божјото царство дојдено во сила». А по шест дни Исус ги зеде Петра, Јакова и Јована и ги изведе само нив на една висока планина, насамо, и се преобрази пред нив, и неговите облеки станаа блескави и многу бели, како што белител на земјата не може да ги избели. Им се јави Илија со Мојсеја и разговараа со Исуса. А Петар проговори и му рече на Исуса: «Рави, учителе, добро е да сме тука, да направиме три шатори, еден за тебе, еден за Мојсеј и еден за Илија». Имено не знаеше што да рече, зашто беа многу уплашени. И дојде облак и ги засени, а од облако се чу глас: «Ово е мојот возлюбен син, слушајте го него». И одеднаш кога се обзрнаа, веќе никого не видоа покрај себе, освен Исуса. А кога слегуваа од гората, им заповеда никому да не му кажуваат што видоа, додека човечкиот син не воскресне од мртвите. И тие го држаат цврсто тој збор, но меѓусебно расправаа што значи да се воскресне од мртви. И го прашаа: «Зошто книжниците велат дека првин Илија треба да дојде?» А тој им рече: «Илија ќе дојде првин и ќе воспостави се. А како што е напишано за човечкиот син, дека треба многу да пострада и да биде презрен. Но јас ви велам дека Илија дојде и постапја со него како што сакаа, како што е напишано за него. И кога дојдоа при учениците, видоа многу големо множество околу нив и книжници, кои се препираа со нив. И штом целото множество го виде, се зачудија и се стрчаа и го поздравуваа. И ги праша: «Зашто се препирате со нив?» А еден од народот му одговори: «Учителе, ти го доведов сина си, во кого е нем дух. И кога го фаќа, го кутнува, а тој се пени, чкрта со забите и се здравува. Им реков на твоите ученици да го истераат, но не можеа». А тој одговори и рече: «О неверен роде, до кога ќе бидам со вас? До кога ќе ве трпам? Доведете го при мене». И му го доведоа. А штом духот го виде, веднаш го стресе и тој падна на земја, се тркалаше и се пенеше. Тогаш го праша татка му: «Колку време има откако му се случува ова?» А тој рече: «Од детството, а често го фрла во оган и во вода, за да го погуби. Но ако можеш нешто, смилувај ни се и помогни ни». Исус пак му рече: «Ако можеш нешто, се е можно на оној кој верува». Таткото на детето веднаш извика и рече: «Верувам, помогни му на моето неверие». А Исус, штом виде дека придојдува народ, му се закани на нечистиот дух и му рече:
nem iglu v duše. Jas ti zapovedam, izlezi od nego i povete ne vlegovaj vo nego. I izvika, i go stresе silno deteto i izleze. I беше како мртво, така што мнозина велеа дека умрело. А Исус го фати за рака, го поткрена и тоа стана. А кога дојде во една куќа, неговите ученици го прашаа насамо, зошто ние не можевме да го истераме? И им одговори, овој род со ништо не може да се истера, освен со молитва и пост. И кога замина оттаму, минуваа низ Галилеја, и не сакаше некој да научи за тоа. Имено, ги поучуваше своите ученици и велеше, човечкиот син ќе биде предаден во човечки раце, и ќе го убијат, и откако ќе го убијат, тој ќе воскресне на третиот ден. Но тие не го разбраа тој збор, а се боеја да го прашаат. И дојдоа во Капернаум, и кога беше во куќата ги праша, зашто се расправавте патем? А тие молчаа, зашто патем се расправаа меѓусебно за тоа кој е поголем. Тој пак седна, ги повика 12-те и им рече, кој сака да биде прв, нека биде последен и слуга на сите. Тогаш зеде едно детенце, го постави меѓу нив, го прегрна и им рече, кој прима едно такво дете во мое име, мене ме прима, а кој ме прима мене, не ме прима мене, туку оној кој ме испратил. Јован му рече, учителе, видовме еден кој во твое име изгонуваше зли духови, а не оди по нас и му забранивме, зашто не оди по нас. А Исус рече, не бранете му, зашто нема никој кој би правел чудо во мое име и да може веднаш потоа да говори зло за мене. Зашто кој не е против нас, тој е со нас. И кој ќе ве напој со чаша ладна вода во мое име, затоа што сте Христови, вистина ви велам, нема да ја изгуби својата награда. А кој соблазни едно од овие мали, кои веруваат во мене, подобро ќе му биде да му обесат на вратот воденички камен и да биде фрлен во морето. И ако твојата рака те соблазнува, одсечи ја. Подобро е да влезеш без рака во животот, отколку со двете раце да отидеш во пеколот, во неизгорлив оган, каде нивниот црв не умира и огнот не изгорува. Ако твојата нога те соблазнува, одсечи ја. Подобро е за тебе да влезеш во животот хром, отколку со двете нозе да бидеш фрлен во пеколот, каде нивниот црв не умира и огнот не изгорува. Иако и твоето око те соблазнува, извади го. Подобро е за тебе да влезеш во Божјото царство со едно око, отколку да бидеш со двете очи фрлен во пеколот, каде нивниот црв не умира и огнот не изгорува. Зашто секој ќе биде посолен со оган, и секоја жртва ќе се осоли со сол. Солта е добра, но ако солта стане несолена, со што ќе поправите? Имајте сол во себе и имајте мир помеѓу себе. Глава 10. И стана оттаму и дојде во пределите на Јудеја, од онаа страна на Јордан. И пак народот му се придружи, а тој ги поучуваше, според својот обичај. И му пристапија фарисеите и го прашаа за да го искушаат. Дозволено ли му е на мажот да ја остави жената? А тој им одговори и рече, што ви заповеда Мојсей? Ти рекоа, Мојсей дозволи да и се напише разводно писмо и да се остави. Но Исус им рече, заради вашето кораво срце, тој ви ја напиша таа заповед. Но во почетокот на создавањето, Бог ги создаде, машко и женско. Затоа човекот ќе ги остави татка си и мајка си и ќе се прилепи до жена си. И двајцата ќе бидат едно тело. И така, не се веќе две, а едно тело. И така, Бог што соединил, човекот да не раздвојува. И дома, учениците пак го прашаа за тоа. И тој им рече,
кој ќе ја напушти својата жена и се ожени со друга, прави прељуба спрема неа. Иако таа го напушти мажот и се омажи за друг, прави прељуба. И му донесуваа дечиња за да ги допре, а учениците ги укоруваа. А кога Исус го виде тоа, негодуваше и им рече: «Оставете ги дечињата да дојдат при мене, не им бранете, зашто на таквите им припаѓа Божјото царство. Вистина ви велам, кој не го прима Божјото царство како мало дете, нема да влезе во него». И ги прегрна и ги благослови, положувајќи ги рацете врз нив. И кога излегуваше на пат, некој притрча, клекна пред него и го праша: «Добар учителе, што да правам за да наследам вечен живот?» А Исус му рече: «Зошто ме наречуваш добар? Никој не е добар, освен единиот Бог. Ги знаеш заповедите: не убивај, не прави прељуба, не кради, не сведочи лажно, не измамувај, почитувај ги татка си и мајка си». Но тој му одговори: «Учителе, сето тоа го пазев од својата младост». А Исус го погледна, го возлюби и му рече: «Едно не ти достига. Оди, продај се што имаш и дај им на сиромасите и ти имаш сокровиште на небото. И дојди, земи го крстот и следи ме». А тој се натажи од тој збор и си отиде жалејки, зашто имаше многу имоти. Исус погледна наоколу и им рече на своите ученици: «Колку тешко ќе влезат богатите во Божјото царство». А учениците се зачудија од неговите зборови. Но Исус пак проговори и им рече: «Чеда, колку е тешко да влезат во Божјото царство оние кои се надеваат на богатство. Полесно е на камилата да помине низ иглени уши, отколку богат да влезе во Божјото царство». А тие се зачудија уште повеќе, велејки си еден на друг: «Тогаш кој може да се спаси?» Исус ги погледна и им рече: «За луѓето тоа е невозможно, но за Бога не е, зашто за Бога се е можно». Петар почна да му зборува: «Гледај, ние оставивме се и одиме по тебе». Исус пак одговори и рече: «Вистина ви велам, нема никој кој ќе остави куќа или браќа или сестри или мајка или татко или деца или ниви заради мене и заради Евангелието, а да не прими сега стократно во ова време куќи и браќа и сестри и мајки и деца и ниви заедно со гонењата, а во идниот век вечен живот. Но мнозина први ќе бидат последни, а последните први». А кога беа на пат искачувајќи се за Ерусалим, Исус одеше пред нив и се чудеа, а оние кои одеа по него се боеја. И пак ги собра дванаесетмината и почна да им кажува што ќе му се случи: «Ете, одиме горе во Ерусалим, и човечкиот син ќе биде предаден на главните свештеници и на книжниците, и ќе го осудат на смрт, и ќе го предадат на многобожците, и ќе го исмеат, ќе го плукаат, ќе го бичуваат и ќе го убијат, а тој по три дни ќе воскресне». И му пристапија Јаков и Јован, Зеведеевите синови, и му рекоа: «Учителе, сакаме да ни сториш што ќе побараме од тебе». Тој ги праша: «Што сакате да ви направам?» Тие пак му рекоа: «Дај ни да седнеме еден од десно, а еден од лево, до тебе во твојата слава». А Исус им рече: «Не знаете што барате. Можете ли да ја пиете чашата што јас ја пијам, или да се крстите со крштевањето со кое јас се крштавам?» Тие му одговорија: «Можеме». Но Исус им рече: «Ќе ја пиете чашата што јас ја пијам, и ќе бидете крстени со крштевањето со кое јас се крштевам. Но да се седне од десно или од лево до мене, тоа не го давам јас,
а ќе им се даде на оние за кои е приготвено. А десетмината кога чуја, почнаа да негодуваат против Јакова и Јована. Но Исус ги повика при себе и им рече: «Знаете дека оние, кои се сметаат за владетели на народите, господарат над нив, и дека нивните големци имаат власт над нив. Но меѓу вас не е така. А кој сака да биде голем меѓу вас, нека ви биде слуга. А кој сака да биде прв меѓу вас, нека ви биде слуга на сите. Зашто и човечкиот син не дојде да му служат, туку да служи, и да ја даде својата душа за откуп на мнозина». И дојдоа во Ерихон. А кога излегуваше од Ерихон со своите ученици и со големо множество, Вартимеј, Тимеевиот син, слеп просијак, седеше покрај патот. И штом чу дека тоа е Исус Назареецот, почна да вика и да вели: «Исусе, сине Давидов, смилувај ми се». А мнозина му се закануваа да молчи, но тој викаше уште посилно: «Давидов сине, смилувај ми се». Исус застана и рече: «Повикајте го». И го повикаа слепецот и му рекоа: «Не бој се, стани, те вика». А тој ја фрли својата наметка, скокна и дојде при Исуса. Исус пак проговори: «Што сакаш да ти сторам?» А слепецот му одговори: «Учителе, да прогледам». Тогаш Исус му рече: «Оди си, твојата вера те спаси». И веднаш прогледа и тргна по него по патот. Глава 11. И кога се приближија до Ерусалим, во Витфагија и Витанија, при Маслиновата гора, Исус испрати двајца своји ученици и им рече: «Одете во селоно што е пред вас, и штом ќе влезете, ќе најдете врзано осле, на кое уште никој од луѓето не седел. Одврзете го и доведете го. И ако ви рече некој: „Зошто го правите тоа?“ речете: „Му треба на Господа“, и тој веднаш ќе го прати тука. И отидоа и го најдоа ослето врзано до вратата, надвор покрај патот, и го одврзаа. А некој од оние кои стоеа таму им рекоа: „Што правите? Зошто го одврзувате ослето?“ А тие им одговорија како што им рече Исус, и тие ги оставија. И го доведоа при Исуса ослето, и ги ставија своите облеки врз него, и седна на него. И мнозина ги постилаа своите облеки по патот, а други гранчиња, што ги сечеа по нивите. А тие кои одеа пред него и по него викаа: „Осана, благословен кој доаѓа во Господово име, благословено царството на нашиот татко Давид, што доаѓа во името Господово, осана во висините“. И влезе во Ерусалим, во храмот, и штом разгледа се, бидејќи веќе беше доцна, излезе со дванаесетмината во Витанија. А утреден, кога излегоа од Витанија, тој огладне. И оддалеку виде една смоква, што имаше лисја. Дојде, не били нашол нешто на неа. А кога дојде, не најде ништо освен лисја, зашто уште не беше време за смокви. Тогаш проговори и рече: „Отсега никој довека да не јаде плод од тебе“. А неговите ученици слушаа. И дојдоа во Ерусалим. И кога влезе во храмот, почна да ги изгонува сите кои купуваа и продаваа во храмот. И им ги преврте масите на менувачите на сребрениците и столиците на продавачите на гулаби, и не дозволуваше некој да пренесе каков и да било сад низ храмот. И ги поучуваше велејки им: „Не е ли напишано: „Мојот дом ќе се нарече дом на молитва за сите народи“, а вие направивте од него разбойничка пештера“. А главните свештеници и книжниците го чуја тоа, и бараа како да го погубат, зашто се боеја од него, имено сиот народ беше восхитен од неговата наука. А навечер излегуваше од градот. А наутро кога поминуваа,
ја видоа смоквата исушена од корен. А Петар се сети и му рече: «Учителе, погледај, си сушила смоквата што ја проколна». Исус одговори и им рече: «Имајте вера во Бога. Вистина ви велам, ако некој рече на оваа гора: „Дигни се и фрли се во морето“, а не се посомнева во своето срце, туку верува дека ќе биде она што го рече, тоа и ќе биде. Затоа ви велам, се што ќе побарате во молитва, верувајте дека го примивте и ќе ви биде. И кога стоите на молитва, проштавајте ако имате нешто против некого, за да ви ги прости вашиот татко, кој на небесата, вашите гревови. Ако пак вие не проштавате, и вашиот татко, кој на небесата, нема да ви ги прости вашите гревови». И дојдоа пак во Јерусалим. И кога одеше низ храмот, дојдоа при него главните свештеници, книжниците и старешините и му рекоа: «Со каква власт го правиш тоа? И кој ти ја даде таа власт да го правиш тоа?» А Исус им рече: «Ќе ве прашам еден збор и одговорете ми, и ќе ви кажам со каква власт го правам ова. Јовановото крштавање, од небото ли беше или од луѓето? Одговорете ми». А тие размислуваа меѓу себе: «Ако кажеме од небото, ќе ни рече: „Зошто тогаш не му поверувавте?“ Но ако речеме од луѓето, се боеја од народот, зашто сите сметаа дека Јован беше навистина пророк». Му одговорија на Исуса и рекоа: «Не знаеме». А Исус им рече: «Ни јас не ви кажувам со каква власт го правам ова». Глава 12. И почна да им говори во параболи. Еден човек насади лозје, го загради со плет, ископа точилница, изгради кула и им го даде под наем на земјоделците и замина. А во време на плод, испрати слуга кај земјоделците да прими од земјоделците дел од плодот на лозјето. Но тие го фатија, го претепаа и го пуштија со празни раце. И пак им испрати друг слуга и нему каменувајки го, го погодија по глава и го отпуштија навреден. Испрати и друг, а него го убија, и мнози на други, едни претепаа, а други убија. Имаше уште еден, возлюбениот син. Него го испрати последен при нив, велејки: „Ќе го почитуваат мојот син“. Но земјоделците си рекоа меѓу себе: „Ово е наследникот, ајде да го убиеме и наследството ќе биде наше“. И го фатија, го убија и го исфрлија надвор од лозјето. И така, што ќе направи сега господарот на лозјето? Ќе дојде и ќе ги погуби земјоделците, а лозјето ќе го даде на други. Зар не сте ги прочитале овие зборови во писмото? Каменот што го отфрлија ѕидарите стана глава на аголот. Тоа е од Господа и прекрасно е во нашите очи. И бараа да го фатат, но се плашеа од народот, зашто разбраа дека за нив ја кажа таа парабола. И го оставија и си отидоа. Тогаш испратија некој од фарисеите и иродовците, за да го фатат во збор. Тие дојдоа и му рекоа: „Учителе, знаеме дека си вистинит и дека не ти е грижа од никого, зашто не гледаш на лицето на луѓето, туку според вистината учиш за Божјиот пат. Дали е дозволено да се даде данок на царот или не е? Да даваме ли или да не даваме?“ А тој, знаејќи го нивното лицемерие, им рече: „Зошто ме искушувате? Донесете ми денари да го видам“. А тие му донесоа и им рече: „Чиј е овој лик и надпис“? Тие пак рекоа: „На царот“. Исус им рече: „Дајте му го царевото на царот, а Божиото на Бога“. И му се чудеа. И дојдоа при него садукеите, кои велат дека нема воскресение, па го прашаа велејки: „Учителе, Мојсеј ни напиша: „Ако некому му умре брат
и остави жена, а не остави потомок, неговиот брат да ја земе жена му и да му воздигне потомство на брата си. Беа седумина браќа. Првиот ја зеде жената и умре, а не остави потомок. И вториот ја зеде и умре, а не остави потомок. И третиот исто така. И седумината не оставија потомство, а по сите умре и жената. По воскресението, кога ќе воскреснат, на кого од нив ќе му биде жена, зашто седумината ја имаа за жена? Исус им рече, не се заблудувате ли, зашто не ги знаете ни писмата, ниту Божјата сила? Зашто кога ќе воскреснат од мртвите, ниту ќе се женат, ниту ќе се мажат, туку се како небесните ангели. А за мртвите, дека ќе воскреснат, не читавте ли во Мојсеевата книга, при капината, како Бог му рече, јас сум Бог Авраамов и Бог Исаков и Бог Јаковов. Тој не е Бог на мртвите, туку на живите. Многу се измамувате. И пристапи еден од книжниците, кој чу како се препираат, знаејќи дека им одговори добро, го праша, која е прва од сите заповеди? Исус одговори, првата е, слушај Израеле, Господ, нашиот Бог, е единствен Господ, и љуби го Господа својот Бог, со сето своје срце, со сета своја душа, со сиот свој разум и со сета своја сила. А ова е втората, љуби го својот ближен како себе си. Друга заповед, поголема од овие, нема. И книжникот му рече, добро учителе, кажа според вистината, дека Бог е еден, и нема друг освен Него, и да го љубиш Него со сето срце, и со сиот разум, и со сета сила, и да го љубиш ближниот како себе си, тоа е многу повеќе од сите паленици и жртви. А Исус, кога виде дека одговори разумно, му рече, не си далеку од Божјото царство, и никој повеќе не се осмили да го праша. И проговори Исус и зборуваше, поучувајќи во храмот. Како зборуваат книжниците, дека Христос е син Давидов. Самиот Давид рече преку Светиот Дух, му рече Господ на мојот Господ, седи оддесно мене, додека не ги положам твоите непријатели за подножје на твоите нозе. Самиот Давид го наречува Господ. Како може тогаш да му биде син? И големо множество го слушаше со задоволство. И во својата поука рече, чувајте се од книжниците, кои сакаат да одат во долги облеки, и поздрави по трговиштата, и први седишта во синагогите, и челни места на госбите, кои ги изедуваат домовите на вдовиците, и преправајки се, се молат долго, тие ќе бидат судени построго. И седна спроти ковчежето за прилози, и гледаше како народот пушта пари во ковчежето, и мнозина богати пуштаа многу. И дојде една бедна вдовица, и пушти внатре две лепти, односно еден кодрант. Тогаш ги повика своите ученици и им рече, вистина ви велам, дека беднава вдовица даде повеќе од сите, кои пуштаа во ковчежето, зашто сите пушти од својот вишок, а таа, од својата немаштина, пушти се што имаше, целиот свој имот. Глава 13. И кога излегуваше од храмот, еден од неговите ученици му рече, учителе, гледај какви камења и каква зграда. А Исус му рече, ги гледаш ли овие големи згради? Нема да остане камен на камен, што не ќе биде разурнат. И кога седеше на Маслиновата гора, спроти храмот, Петар и Јаков и Јован и Андреј го прашаа насамо, кажи ни кога ќе биде тоа, и каков е знакот, кога се тоа ќе се исполни. А Исус почна да им зборува, пазете се, некој да не ви измами. Мнозина ќе дојдат во мое име, и ќе речат, јас сум, и ќе измамат мнозина.
кога ќе чуете за војни и гласови за војни, не плашете се, зашто тоа треба да биде, но уште не е свршеток, зашто ќе се крене народ против народ и царство против царство. Ќе има земјотреси по разни места, ќе има глад, тоа е почеток на страдањата. Но вие чувајте се, ќе ве предаваат на судовите и ќе ве бијат по синагогите и пред управниците и царевите ќе стоите заради мене, ним за сведоштво. Најнапред треба да им биде проповедано Евангелието на сите народи. А кога ќе ве поведат и ве предадат, не грижете се однапред што ќе зборувате, туку што ќе ви биде дадено во тој час, зборувајте го тоа, зашто нема да зборувате вие, туку Светиот Дух. И брат брата ќе предаде на смрт, и татко чедо, и децата ќе станат против родителите и ќе ги убиваат, и сите ќе ве мразат заради мене, а кој претрпи до крај, тој ќе се спаси. А кога ќе видите дека мерзоста на запустението, како што рече пророкот Даниел, да стои каде што не треба, кој чита, нека разбере, тогаш оние кои се во Јудеја, нека бегаат по горите. Кој е на покривот, нека не слегува и нека не влегува да земе нешто од својата куќа. А кој е во полето, нека не се враќа да ја земе својата наметка. Тешко им на трудните жени и на доилките во тие дни. Молете се, тоа да не биде зиме, зашто во тие дни ќе има неволја, каква немало од почетокот на Божјото создавање, па до сега, и нема да биде. Иако Господ не ги скрати тие дни, не би се спасил ни еден човек, но заради избраните, кои ги избра, ги скрати дните. Иако некој ви рече тогаш, еве, тука е Христос, ене, таму, не верувајте, зашто ќе се појават лажни Христоси и лажни пророци и ќе покажат знаци и чуда, за да ги измамат избраните, ако е можно. А вие внимавајте, ете, ви кажа все однапред. Во тие дни, после тие неволји, сонцето ќе потемни и месечината нема да ја дава својата светлина. Звездите ќе паѓаат од небото и небесните сили ќе се расклатат. И тогаш ќе го видат човечкиот син како доаѓа на облаците, со голема сила и слава. И тогаш тој ќе ги испрати своите ангели и ќе ги собере своите избрани од четирите ветра, од крајот на земјата до крајот на небото. А од смоквата научете ја приказната. Кога незината гранка омекне и разлиста, знаете дека летото е близу. Така и вие, кога ќе видите дека се случува ова, знајте дека е близу пред врата. Вистина ви велам, ова поколение нема да помине, додека се ова не се збидне. Небото и земјата ќе поминат, но моите зборови нема да поминат. А за оној ден и час никој не знае, ни ангелите на небото, ниту синот, а само таткото. Внимавајте, бдејте, зашто не знаете кога ќе биде времето. Како човек кој тргнувајќи на пат, ја остави својата куќа и ги овласти своите слуги, секому му ја одреди неговата работа, а на вратарот му нареди да бдее. И така, бидете будни, зашто не знаете кога ќе дојде господарот на куќата, навечер ли, или на полноќ, или кога петлите ќе пропеат, или наутро, за да не дојде од ненадеж и да ве најде заспани. А што ви зборувам вам, на сите им зборувам, бдејте. Глава 14. А беа два дни до Пасха и до празникот на бесквасните лебови. И главните свештеници и книжниците бараа како да го фатат на измама и да го убијат. Но зборуваа, не на празникот, за да не се побуни народот. И кога беше во Витанија, во куќата на Симон Лепрозниот, додека беше прилегнат покрај трапезата, дојде една жена, која имаше сад од алабастер,
со чисто скапоцено нардово миро. Таа го скрши садот од алабастер и го излеа мирото врз неговата глава. А некој негодува, говорејќи меѓу себе, зошто да се растура така мирото? Имено, мирото можеше да биде продадено за повеќе од 300 денарии и да им се даде на сиромасите. И негодуваа против неа. Но Исус рече, оставете ја, зошто и досадувате? Таа направи добро дело на мене. Зашто бедните ги имате секогаш со себе и можете да им направите добро кога ќе посакате, а мене, ме немате секогаш. Таа направи што можеше, го помаза предвреме моето тело за погребение. И вистина ви велам, каде и да биде проповедано Евангелието по целиот свет, ќе се раскаже и што направи таа за нејзин спомен. И Јуда Искариотски, еден од 12 мината, отиде при првосвештениците за да им го предаде. А тие кога чуја, се зарадуваа и му ветија да му дадат сребреници, и бараше погоден случај за да го предаде. А во првиот ден на бесквасните лебови, кога колеа за Пасха, неговите ученици му рекоа, каде сакаш да отидеме и да приготвиме за да ја јадеш Пасхата? И испрати двајца од своите ученици и им рече, отидете во град и ќе ве сретне човек, кој носи вода во врчва. Одете по него и каде ќе влезе, речете му на домаќинот. Учителот праша, каде е мојата соба, каде ќе јадам Пасхата со моите ученици? И тој ќе ви покаже голема соба, горница, послана, приготвена. Сгответе ни таму. И неговите ученици излегоа и отидоа во градот и најдоа како што тој им рече, па ја приготвија Пасхата. А кога се свечери, дојде со 12 мината. И кога беа прилегнати покрај трапезата и јадеа, Исус им рече, вистина ви велам, еден од вас, кој јаде со мене, ќе ме предаде. Тие се нажалија и почнаа да му велат еден по еден, да не сум јас, а друг, дали јас? А тој им рече, еден од 12 мината, кој макнува со мене во чинијата. Човечкиот син си оди, како што е напишано за него, но горко му на тој човек, преку кого човечкиот син ќе биде предаден. Подобро би му било на тој човек да не се родил. И кога јадеа, зеде леб, благослови, го раскрши, им раздаде и рече, земете, јадете, ова е моето тело. И ја зеде чашата, заблагодари и им ја даде. И сите пиеа од неа. И им рече, ова е мојата крв на новиот завет, која се пролева за мнозина. Вистина ви велам, нема веќе да пијам од лозовиот плод до оној ден, кога ќе пијам нов во Божјото царство. И откако испееа песна, излегоа на Маслиновата гора. И Исус им рече, сите ќе се соблазните, зашто е напишано, ќе го удрам пастирот и овците ќе се разбегаат, а по своето воскресение ќе отидам пред вас во Галилеја. А Петар му рече, ако и сите се соблазнат, но јас не. И Исус му рече, вистина ти велам, дека ти денес, во оваа ноќ, пред петело да запее два пати, три пати ќе се одречеш од мене. Но тој уште поупорно зборуваше, ако треба и да умрам со тебе, нема да се одречам од тебе. И сите го велеа истото. И дојдоа до место по име Гецсиманија и им рече на своите ученици, седете тука додека се помолам. И ги зеде со себе Петра, Јакова и Јована, се натажи и почна длабоко да се вознемирува. И им рече, мојата душа е нажалена до смрт. Останете тука и бдејте. И отиде малку подалеку, падна на земја и се молеше, ако е можно да го одмине тој час, и велеше, Ава татко, се е можно за тебе,
отстранија од мене оваа чаша, но не како јас што сакам, туку како ти. И дојде, и ги најде како спијат, и му рече на Петра, Симоне, спиеш ли? Не можеш ли да бидеш буден еден час? Бдејте и молете се, за да не паднете во искушение. Духот е бодар, но телото е слабо. И пак отиде и се помоли, изговарајќи ја истата молитва. Кога се врати, пак ги најде како спијат, зашто очите им беа натежнале и не знаеја што да му одговорат. И дојде по трет пат и им рече, «Се уште спиете и почивате, доста е, часот дојде. Еве го предаваа човечкиот син во грешнички раце. Станете, да одиме, еве наближи мојот предавник». И веднаш, додека тој уште зборуваше, дојде Јуда, еден од 12 мината, и со него множество, со мечеви и со стапови, испратени од главните свештеници, книжниците и старешините. А неговиот предавник им беше дал знак велејки, «Кого ќе го целивам, то е, фатете го него и одведете го внимателно». И кога дојде, веднаш му пристапи и рече, «Рави, рави!» и го целива топло, а тие ставија раце на него и го фатија. А еден од оние кој стоеја таму, истрга меч и го удри слугата на првосвештеникот и му го отсече увото. Исус пак одговори и им рече, «Излеговте како на разбойник, со мечеви и стапови, за да ме фатите. Секој ден бев при вас, во храмот, и поучував, но не ме фативте. Но писмата треба да се исполнат». Тогаш сите го оставија и се разбегаа. А по него одеше еден млад човек, наметнат со платно на голото тело. И го фатија него, но тој го остави платното и избега гол од нив. И го одведоа Исуса при првосвештеникот. И се собраа сите главни свештеници, старешини и книжници. А Петар го следеше оддалеку, седо во дворот на првосвештеникот. Таму седеше со слугите и се грееше покрај огнот. А првосвештениците и целиот Синедрион бараа сведоштво против Исуса за да го убијат, но не најдоа. Зашто мнозина сведочеа лажно против него, но сведоштвата не беа еднакви. И некој станаа и сведочеа лажно против него, велејки, «Ние го чувме како зборуваше, ќе го урнам овој ракотворен храм и за три дни ќе изградам друг, неракотворен». Но ни така нивното сведоштво не беше еднакво. Тогаш првосвештеникот стана на средина и го праша Исуса велејки, «Ништо ли не одговараш? Што сведочат овие против тебе?» А тој молчеше и ништо не одговори. Првосвештеникот го праша пак, «Ти ли си Христос, Синот на Благословениот?» А Исус рече, «Јас сум, и вие ќе го видите човечкиот син, како седи оддесно на силата и како иде со небесните облаци». Тогаш првосвештеникот ја раскина својата облека и рече, «Зошто ни се потребни веќе сведоци? Чувте богохулство, како ви се гледа, а тие сите го осудија дека заслужува смрт». И некои почнаа да го плукаат и да му го покриваат лицето, да го удираат со тупаници и да му велат, «Проречи!» И слугите го удираа по образите. И кога Петар беше долу, во дворот, дојде една од слугинките на првосвештеникот. И кога го виде Петра, како се грее, го погледна и му рече, «И ти беше со Исуса Назареецот». Но тој одрече велејки, «Ниту знам, ниту разбирам што зборуваш». И излезе надвор во предворјето и петел запеа. А слугинката го виде и почна пак да им зборува на оние кои стоеја таму. И овој е од нив. А тој пак одрече, «Подоцна, оние кои стоеја таму». Пак му рекоа на Петра, «На вистина си од нив, зашто и ти си галилеец, а и говорот се сложува». А тој почна да се колне и да се заколнува.
него познавам човекот за кого зборувате. И веднаш Петелот запеа повторпат. А Петар се сети на зборовите што му ги рече Исус. Пред Петелот да запее два пати, три пати ќе се одречеш од мене. И почна да плаче. Глава 15. И веднаш наутро, првосвештениците, со старешините и книжниците, и целиот Синедрион, го врзаа Исуса, го одведоа и му го предадоа на Пилата. И Пилат го праша, «Ти ли си јудејскиот цар?» А тој му одговори и рече, «Ти велиш». Првосвештениците го обвинуваа многу, но тој не одговори ништо. А Пилат пак го праша, «Ништо ли не одговараш? Гледај, колку те оптужуваат». Но Исус веќе ништо не одговори, така што Пилат се чудеше, а на секој празник им пушташе по еден затвореник, кого ќе го побараа. Беше во окови наречениот Варава, со своите собунтовници, кои во буната беа извршиле убиство. И народот извика гласно и почна да го бара она, што секогаш им го правел. А Пилат им одговори велејки, «Сакате ли да ви го пуштам јудејскиот цар?» Зашто знаеше дека првосвештениците го предадоа од завист. Но првосвештениците го наговорија народот, подобро да им го пушти Варава. А Пилат пак одговори и им рече, «Тогаш што да направам со оној кого го викате јудејски цар?» Но тие извикаа повторно, «Распни го!» Пилат пак им рече, «Какво зло направил?» Но тие извикаа уште посилно, «Распни го!» Тогаш Пилат, сакајки да му угоди на народот, им го пушти Варава, а Исуса, откако го бичуваа, го предаде да биде распнат. Војниците го одведоа внатре во дворот, односно во преторијата, и повикаа цела чета. И му облекоа пурпурна облека, сплетоа венец од трње и го положија на него. И почнаа да го поздравуваат, «Здраво, јудејски царе!» И го удираа со трска по главата, го плукаа и паѓајки на колена му се кланяа. А кога му се наругаа, ја соблекоа од него пурпурната наметка и му ја облекоа неговата облека и го поведоа да го распнат. И натераа еден минувач, Симон Киринеец, кој се враќаше од полето, татко Александров и Руфов, да го носи неговиот крст. И го доведоа на местото Голгота, што значи место на черепи. И му даваа вино со смирна, но тој не прими. Потоа го распнаа и ги разделија неговите облеки, фрлајки жрепка за нив, кој што да земе. А беше третиот час, кога го распнаа. И беше напишан надпис, што ја означуваше неговата вина, јудејски цар. И со него распнаа двајца разбойници, едниот од десно, а едниот од лево до него. И се исполни писмото кое вели, и го вброија меѓу злосторници. А минувачите го хулеа, вртејки со своите глави и велејки, «Уа, ти што го уриваш храмот и го содзидуваш за три дни, спаси се себе си и слези од крстот». Слично се ругаа првосвештениците, заедно со книжниците, говорејки еден на друг, «Другите ги спаси, а себе не може да се спаси. Христос, Израелевиот цар, нека слезе сега од крстот, да видиме и да поверуваме». Го навредуваа и оние, кои беа распнати со него. А во шестиот час настана темнина по сета земја до деветиот час. А во деветиот час Исус извика со силен глас, «Или, или, лама савахтани», што значи, «Боже мој, Боже мој, зошто ме остави?» Штом го чуја тоа, некој од оние кои стоеја таму, рекоа, «Ете», го вика Илија. И еден отрча и накваси сунѓер во киселина, ја надена на трска и му даде да пие велејки, «Оставете, да видиме дали ќе дојде Илија да го симне». А Исус викна со силен глас и издивна. И храмската завеса
се расцепи на две, од озгора до долу, а кога виде стотникот, кој стоеше спроти него, дека така издивна, рече, на вистина, овој човек беше Божји син. А оддалеку гледаа и жени, меѓу кои беше Марија Магдалена, Марија мајка на Јаков Малиот и на Јосија и Салома, кои одеа по него кога беше во Галилеја и му служеа, и многу други, кои дојдоа со него во Јерусалим. А кога веќе се свечери, бидејќи беше подготвување, односно ден спроти сабота, дојде Јосиф од Ариматеја, почитуван советник, кој самиот го чекаше Божјото царство, се осмели и влезе при Пилата и го побара Исусовото тело. А Пилат се зачуди дека веќе починал и го повика стотникот и го праша дали починал одамна. А што му узна од стотникот, му го даде на Јосифа мртвото тело. Тој купи ленено платно, го симна, го завитка во платното и го положи во гроб, што беше издлабен во карпа, и навали камен пред вратата на гробот. А Марија Магдалена и Марија Јосиева гледаа каде е положен. Глава 16. А кога мина саботата, Марија Магдалена, Марија Јаковова и Салома купија мириси, за да дојдат и да го помажат. И многу рано, во првиот ден на седмицата, дојдоа на гробот кога изгреваше сонцето и си зборуваа меѓу себе, кој ќе ни го одмести каменот од вратата на гробот. И кога погледаа, видоа дека каменот е одместен, имено беше многу голем. А кога влегоа во гробот, видоа младич во долга бела облека, како седи оддесно и се зачудија. Но тој им рече, не бојте се, вие го барате распнатиот Исус Назареецот. Воскресна, не е тука. Еве го местото каде што го положија. Туку одете и кажете им на неговите ученици и на Петра, дека тој отиде пред вас во Галилеја. Таму ќе го видите, како што ви рече. А тие излегоа и побегнаа од гробот, зашто ги опфати трепет и страф. И никому ништо не рекоа, зашто се боеа. А кога воскресна рано, во првиот ден на седмицата, и се јави прво на Марија Магдалена, од која беше истерал седум демони, таа отиде и им јави на оние кои беа со него, кои тагуваа и плачеа. А тие, кога чуја дека е жив и дека таа го видела, не поверуваа. Потоа им се јави во друг лик, на двајца од нив, по патот кога одеа во селото. И тие отидоа и им јавија на другите, но и ним не им поверуваа. Најпосле им се јави и на единесетмината, додека беа покрај трапезата, и ги укори заради нивното неверие и закоравеноста на срцето, зашто не им поверуваа на оние кои го видоа воскреснат. И им рече, одете по целиот свет и проповедајте го Евангелието на секое создание. Кој ќе поверува и се крсти, ќе биде спасен, а кој не поверува, ќе биде осуден. А овие знаци ќе ги придружуваат оние кои поверувале. Во мое име ќе истеруваат зли духови, ќе зборуваат нови јазици, ќе фаќаат змии, ако испијат и нешто смртоносно, нема да им напакости. Ќе полагаат раце на болни и тие ќе оздравуваат. А Господ Исус, откако им го рече тоа, се вознесе на небо и седна оддесно на Бога, а тие излегоа и проповедаа на секаде. А Господ помагаше и го утврдуваа словото со знаци кои го придружуваа. Амин.